Две недели паника на социјалните мрежи, а во полиција нема никакви пријави. Мајки, баби, негувателки постојано на социјалните мрежи предупредуваат за киднапери кои демнеат низ скопските улици. Стравот се шири брзо. Дел од родителите кои се на работа постојано зборуваат на телефон со децата кои сами одат на училиште додека не стигнат таму. Последен случај за кој се пишува на Фейсбук е примерот кај Скопско Ново Лисиче. Среде бел ден била нападната мајка која го носела своето бебе на лекар. Како што пишуваат незините пријатели, жена со црна коса и очила во придружба со маж се обиделе насила да ѝ го земат бебето. Мајката почнала да вришти и како што тврдат незините пријатели, киднаперите побегнале. Овој драматичен настан сепак не стигнува до ушите на полицијата, зошто ниту родителите, ниту пак роднините не пријавиле обид за киднапирање. Луѓето имаат неодолива потреба за дразба, а тоа е потреба за комуникација. Меѓутоа, ова што сега се случува преку Фейсбук, кој што луѓето го користат како една голема алатка, ги надминува границите на потребата за комуникација, бидејќи може да најдат многу подобра комуникација отколку оваа. Па може би се работи и за патологија, па да кажеме може би и за некоја садистичка игра, каде што ќе се пушти ваква патка, а родителите и бабите и дедовците се избезумуваат од сето тоа што се случува. Примерот во Ново Лисиче е еден од многуте прераскажани случаи кои изминативе неколку дена се главна тема на социјалните мрежи. Предходно и други скопјани предупредуваа за наводни киднапери кои се облечени во црно и се обидуваат да заведат мали деца. Во сите тие примери родителите не се јавуваат како сведоци, туку само нивните пријатели. Канал 5 се обиде да стапи во контакт со луѓето кои преку Фейсбук сакаат да предупредат за опасноста. Никој од нив не сакаше да коментира, ниту пак пред камерата да потврди дека се случил таков настан. Многу поодамна е тоа што се киндапираат, се носат, дури надвор од државата ги изнесуваат така на тоа. Така да мора нешто да се превзима. Треба да се пријави во секој случај. Обавезно, обавезно. Меѓутоа, не знам дали тоа некој го прави. Они може ќе го приметат, меѓутоа, кој ќе иде до полиција, кој ќе иде до вамо, до там. А тоа треба и да се реагира. Самиот тој што ќе го примети, тоа треба да реагира. Информации се и се што се пласира, што ќе прифатиме, тоа зависи од нас. Значи, моје размислување секое семејство да биде што повеќе со едноставно да има грижа за децата, затоа што децата се се. Јас мислам дека тие тропаат глупости на Фейсбук. А Фейсбук трпи се. А тоа што не ги преувуваат вакви случаи на МВР? Зашто тие веројатно и ги нема. Од МВР за Канал 5 велат дека во текот на летото не добила никаква пријава за киднапери кои се движат низ Скопје. Потенцираат дека полицијата може да започне истрага само доколку до нив стигне официјална пријава за таков настан. Останува нејасно доколку е вистина, зошто родителите за да го заштитат своето дете не побарале помош од надлежните институции.